заедно со сите деца на планетава. Тајна не е исто, сакаме детска порака, испраќаме. Тајна не е исто, сакаме детска порака, испраќаме. Дајте раце да играме сите деца на светот црни, жолки, бели, ајде само да пееме. И порака за мир да пратиме. Дајте раце да играме сите деца на светот црни, жолки, бели, ајде само да пееме. И порака за мир да пратиме. Добар ден и добре ни дојдовте. Дајте раце во својата игра посакаа нашите денешни гости. А ние подаваме раце кон вас, драги гледачи. Заеднички да им посакаме топло добре дојде на овие ученици, кои што утрово ни допатуваа од градот на тиквешијата, градот на убавото вино и виновата лоза. Ајде заеднички да им посакаме едно најсилно добре дојде на ученици од Основното општинско училиште, Тошо Велков Пепето, Кавадарци. Навистина се прекрасни, одлично изгледаат, ни ветуваат добра забава, но како што велат, убаво е да се слушне како е да се биде ученик во ова училиште, да се работи, а предпоставувам да се освојуваат и многу петки. Драги мои, може слободно да си се вратите на вашите места, а јас ќе ги поканам Кристина и Анастасија да ми се приближат и да ми помогнат, всушност да ни откријат како е да се биде ученик во ова училиште. Да, може слободно да дојдете. Ајде, може овде, вака, од оваа страна, да ве видат камерите. Предпоставувам сте возбудени, така? Да. А, може да си почнеме со личната карта, ајде да слушнеме збор два за вашето училиште. Општинското основно училиште. Тошо Велков Пепето од Кавадарци е училиште во кое се воспитуваат и образуваат ученици, од прво до девето оделение. Од матичната документација на училиштето се гледа дека во него до денес основно образование завршле повеќе од 3600 ученици. Визијата за модерно и современо училиште со позитивна клима за работа е меѓусебно почитување кое создава успешни, хумани и креативни граѓани кои придонесуваат за развој на општеството. Е реално со успешното менеджирање на директорот Блаже Велков, наставниот кадар, стручните соработници, секретарот и техничкиот персонал во училиштето.
кога зборуваме за Обштинското основно училище. Тошо Велков Пепето, мораме да нагласиме дека тоа училище во кој ученикот е секогаш во центарот на вниманието. Сите возрастни учесници во воспитно-образованиот процес секогаш се водат од принципот «Најдобар интерес на детето». Во училиштето, преку современи форми и методи на настава, се потикнува интересот кај учениците, любопитноста и мотивацијата за учење. Затоа можеме да се пофалиме со голем број награди како на општинско, регионално и државно ниво. Во училиштето, покрај редовна настава, голем акцент се става и на вонаставните активности. Обштествено-хуманитарната работа и училишните секции. Во соработка со локалната самоуправа, новадени организации и фондации, нашите ученици редовно учествуваат во многобројни манифестации, како тиквешки грозубер, априлијада, великденски хепеник, бројни спортски активности и слично. Хуманитарните активности се исто така важен сегмент во работата на училиштето, кои редовно се реализираат и преку нив учениците се потикнуваат на хуманост и солидарност. Од оваа година, во месец ноември, ќе се реализира и отворен ден по граѓанско образование, преку кој учениците се подготуваат во активно граѓанство спремно живење во заедницата и обштеството. Во училиштето е застапена и интеграција на еколошката едукација во наставата. Учениците се вклучени во сите акции од областта на екологијата. Во соработка со МОН и БРО се реализираат многобројни проекти и активности. На крајот би сакале да истакнеме дека сето ова не прави горди, затоа што сме ученици на Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци и се раководим со мотото «Сонцето грее подеднакво за сите». Одлично! Ова заслужува најсилен аплауз. Ни покажавте и докажавте дека на вистина вашето секојдневие е исполнето со безброј проектни активности, а тоа верувам има и многу награди, признание со кои што многу се и гордеете. Сега може да ве ослободам, може да се вратите на вашите места, а јас ќе прошетам до нашата креативна работилница, како што знаете, секогаш овде имаме креативци кои што вредно работат и забрзано и ќе ни ги представат боите на есента. Да. Инспирирани од благодетите и убавините на есента, заедно со помош на есенските плодови, есенските лисја, ќе успеат да ни ја доловат есента и да ни направат интересни изработки, кои што ќе можеме да ги погледнеме малку подоцна. Јас ќе дојдам да ги проверам, но еве за почеток да ги представиме. Овде ги имаме Мартин, Христијан, Никола, Драган, Ѓорги, Диме, Петар и имаме уште еден Петар. Пајде да ги охрабриме! Јас ве ослободувам, може да си почнете со работа, а јас ќе прошетам и до нашето ликовно катче. Овде ги имаме Леон и Петар и тие ми открија дека истовремено се инспирирани од боите на есента, па така со овие волшебни бои на природата ќе ни откријат и ќе ни нацртаат нешто. Гледам дека вредно се работи. Може слободно и вас да ве ослободам да си почнете со работа, а како што гледаме наше во студио е многу разнобојно и шаренолико. Оваа шаренолика атмосфера во природата не инспирира и покажува дека навистина нашата планета е многу волшебна, убава и затоа треба ние да се грижиме, да ја чуваме и сакаме. А кога сме веќе кај планетите, јас предлагам да се вивниме во височините и да запловиме во светот на фантастичните планети. Кога се наблюдува на овој начин, навистина е фасцинантно, збунувачко и волшебно. Верувам дека ова ви ги отвори очите, но надвор од нашето сонце постои безгранична вселена. Е сега, запрашај се колку си ти голем. И колку се големи нештата што те загрижуваат. Што е важно? Што е битно?
него губи животот од предочи. Друштво на оваа актерска екипа од трето оделенчиња. Но што ни имаат подготвено и што ќе можеме да погледнеме, ќе ни открие Петар. Ние сме ученици од трето оделение. Од нашето училиште и нашите имиња се Дарко, јас се викам Петар, Митко, Димитар и Димитар. Ние ќе се представиме со драматизацијата Непотребно расправе. За оваа драматизација не подготвија наставничките Александра и Спасија. Ова заслужува аплауз, да. Ве охрабруваме, сцената е ваша. Живеја болкото! Здраво, морковче, кажи ми дали познаваш подобар плод од мене? Да, ако не би бил јас, сите ќе останат гладни. Домато мил, ти си го поминал целиот цвет. Кажи му на тој тврдоглавец дека нема подобар плод од мене. Што се замислуваш ти? Јас сум три пати подобар од вас двајцата затоа што сум убав. Ти си само еден обичен домат. А ти си пак недоделкан. Не можеме никако да се разбереме. Како не можеме да се разбереме? Јаболкото се замислува на најубавиот плод на светот. Кутрото јаболко, како никогаш да не се прошетало во целиот свет и не знае дека од мене се праве највкусниот ајбар. Децата со нетрпение ја чекаат есента, за да можат да се насладуваат со мене. Не е вистина! Децата ја чекаат есента, за да можат да се насладуваат со мене. Мојот сок е полн со витамини и децата најмногу го сакаат да знаеш. Ти, Моркало, откаде знаеш нешто кога си растал во темне на подземја? А ти пак откаде знаеш нешто што не си видел ништо подалеку од оградата на соседот? Дали овде се бојува или се прави нешто друго? Секој сака да биде најдобар зелено пиперко. Зар јас не сум најдобриот плод на светот? Не си ти, јас сум најдобриот плод на светот. Мртуџетке, кажи им дека ти ја несе, дека јас сум најдобра, највкусна, најздрава и најубава. Бидете попаметни, јас би се направувала за најдобар плод. Нели сум најздрава, вкусна, полна со витамин С, ама тоа нема смисла. Кога ќе дојде нашата бисерка од училиште, ќе ни каже кој е најдобар. Најпрво ќе изеде едно јаболко, а потоа ќе направи салата со домат, пиперка и морков. Па ќе намачка едно лепче со ајва. Пријатно јадење! Браво! За овие млади актери. Навистина, убаво ни покажаа и докажаа дека од млади нозе треба да се учи да се прави она што не интересира. А верувам дека во нив ќе прираснат големи таленти. Јас се наоѓам веднаш до Андреј Исаков. Тој има само 8 години и е трето оделение. Одличен ученик, а во своето слободно време сака да свири на пијано. Навистина, интересно. Здраво, Андреј, како си? Добро. Предпоставамо возбудено, така? Подготвен за својот настап, да. Со нетрпение очекуваш да ни се представиш, но пред да почнем, еве да ни откриеш во класата на кој професор изучи да свириш на пијано. Јас во класата на професор Весна Павлова, Весна, така? Весна Павлова. Да. Изучив да свириш на пијано. Ете така. Доказ за тоа дека навистина е одличен се и овие негови награди, кои што еве јас ги седов да ги покажаме. Значи, сите три се дипломи од прва награда, добиени на еден интернационален надпревар, а останатите се добиени на општинско ниво во град Кавадарци. Ете така, навистина одлично, значи за само една година свирање на пијано и освоени веќе три награди. Па тоа заслужува аплауз. Ајде да го поздравиме. Претпоставувам дека си гладен на вашите училишни приредби, дека секогаш сакаш да свириш пијано. Дали може би по дома така сакаш да свириш и да ги развеселуваш вашите најблиски? Да. Кажи ми, колку часови на пијано е доволно да се свири секојдневно? Еден или два часа?
Два часа. Два часа, така? Значи, да. Напорно вежбање и секогаш дава одлични резултати. Кажи ми, со што ќе ни се представиш? Јас ќе се представам со Мизет од Јохан Себастијан Бах. Одлично. Ние даваме еден силен аплауз, а ти може да ни се представиш. Дайте музика на Македонската телевизија. Евено повторно назад во студио. За оние кои што може би малку подоцна се вклучуваат пред малите ТВ екрани, да ве подсетиме дека денеска другаруваме со основно општинско училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Веднаш до мене се девојките кои што ни имаат подготвена една одлична драматизација. Пораката на драматизацијата е Заедно можеме се. Навистина интересно звучи. Зошто е така? Па насловот на рециталот е Заедно можеме се, бидејќи ние сакаме да се вклучиме во реализација на активности за неделата за борба против гладта и сакаме да ја потикнеме хуманоста и добрината во сите наши гледачи. Одлично. Само ќе ни се представиш, кој одделение сте? Ние сме девето одделение. Така, со која наставничка се подготвувавте? За овој рецитал не подготви наставничката, нашата наставничка по македонски јазик, Весна Коцева. Така, во моментот ја поздравуваме, а вие може слободно да се опуштите, а ние ве следиме. Хуманоста не е одлика на луѓето сиромашни по дух. Хуманоста не се кажува, туку се покажува и докажува. Хуманоста не се импровизира, туку реално, искрено и од срце се практицира. Хуманоста на дело се чествува. Не ја менувајте убавината во вашето срце, само поради тоа што светот ви вели дека треба да бидете поинакви. Не го менувајте лебот со камења и не се менувајте, на светот му се потребни луѓе како вас. Позитивната мисла ја потикнува надешта за подобра иднина, ја гради вашата и туѓата верба и ги охрабрува промените. На светот му треба помалку жештина и повеќе светлина. Му треба помалку од жештината на гневот и од маздата и повеќе од светлината на идеите, вербата, амбицијата, радоста, љубовта и надежта. Не смеете да изгубите вербата во човештвото. Човештвото е океан. Ако неколку капки во океанот се нечисти, океанот нема да стане валкан.
Затоа, дозволете си себе си да бидете светлина, со тоа што ќе се насмевнете со љубов. Да бидете хумани, не е себичност. Хуманоста е надеж, среќа и пред се е време за дарување љубов за сите оние кои имаат потреба од тоа. Кога ќе ви одземат се и ќе ви останат само двете раце, составете ги една до друга за молитва, тогаш ќе бидете најсилни. Да го прегрнеш ближниот и пријателот во мигови на тага и беспаке, да пружиш рака на оној кој му треба, да дадеш понада на гладниот, чаша вода на жедниот, да го помилуваш отфрлениот, да го охрабриш обезхрабрениот, да му вдахнеш тронка надеж на разочараниот, да го смириш гневниот, да го изведеш на прав пат изгубениот, да му помогнеш на сиромавиот, да дадеш дар на недаруваниот, да го подучиш неписмениот, да го просветлиш замаглениот, да му разјасниш на замислениот, да му го отвориш срцето и душата на секој оној кој бара од тебе помош и поддршка, е вистинска одлика на хуманиот. Секој кој ви се приближува, нека си оди од кај вас подобар и посреќен. Работите што ги правите за себе, ќе исчезнат кога ќе исчезнете и вие, но работите што ги правите за другите, ги оставате како наследство. Ако не можеш да нахраниш стотина луѓе, нахрани само еден човек. Отвори го срцето, нека излезе добрината. Подари рака, стопли срце. Подари насмевка, влеј ја надежта. Заедно можеме да срушиме планини, заедно можеме да отковаме пранги. Заедно можеме многу, а треба само малку. Само трошка љубов и мил поглед. Тивка молитва, цврста преградка. Заедно можеме да го смениме светот, да го стопиме мразот, да ја скротиме бурата. Заедно можеме да ја внездиме среќата. Заедно можеме да ја вселиме љубовта, да го внесеме спокојот. Да, заедно можеме многу, заедно можеме се. Ќе изградиме мост, нека чекори радоста, нека се стркала милоста, нека потрча добрината. Ние ќе ги пречекаме во новиот свет изграден само за нас. Сонот ќе стане јаве, јавето убавина. И го прегрнеме утрото во сончев сјај, и ги избркаме облаците, како обоиме светот со боите на виножитото. Заедно можеме многу, заедно можеме се. Да го дофатиме сонцето, да ги прегрнеме ѕвездите, да ја украдеме месечината, да ја сочуваме за темните ноки. Заедно можеме, заедно сакаме, заедно ќе се стремиме, заедно ќе успееме. Голем зала голтни, голем збор не речи. Кој работи чесно, ке живее полесно. Го сврте листот од другата страна. Железото и дрво и камен сече, ама и него ргјата го јаде. Како јаже во торба е прав. Кој го носи товарот, тој му знае тежината. Како си послал, така ке си легнеш. Железото се чука, додека е врело. Како си надробил, така сркај си. Конј води, пеш оди. Како срце болело, така очи плачеле. Ја слушнавте онаа народната. Што ќе посееш, тоа ќе жнееш. Дека навистина е така, во тоа ќе ни потврди и Максим Арсовски. Здраво, Максим. Здраво. Како си? Возбудено, нетрпеливо очекуваш да ни се представиш, така е? Тој има само 8 години и веќе една година се занимава со свирање на гитара. Во слободното време сака многу да свири, ја сака музиката, а истовремено има многу петки на училиште. Па, кажи ми, дали е лесно и да се успева и на двете полиња, да се биде одличен ученик, но исто така да се биде и добар гитарист? Лесно е? Да? Само да бува. Да, само со многу труд и вежбање може да се успее во тоа. Кажи ми, зошто се одличи токму за гитарата, зошто не некој друг инструмент? Лесно. Да. Ми откри дека си од некоја музичко семејство, дека исто така и твојата сестра свири на, на виолина, ти на гитара, па дали некогаш си помагате меѓусебно? Не. Да. Не? Или секогаш се надпреварувате кој е подобар? Дали ти или сестра ти, така?
Тој нема награди, но ми кажа дека напорно ќе работи, дека многу ќе се труди и следниот пат кога ќе дојде да гостуваат во нашево студио, ќе ги донесе неговите награди. Исто така, би сакала да те прашам, дали може би имаш омилен гитарист, затоа што предпоставувам сите музичари се гледаат како некој во иднина, како кој сакаат да бидат кога ќе пораснат, му се восхитуваат. Имаш така? Да? И исто така, кога сме веќе кај музиката, би сакала да те прашам, предпоставувам музичко ти е омилен предмет на училиште. Дали сум го права? Да. Имаш петка по музичко, така? Да. Одлично. За крај, со што ќе ни се представиш? Со Одена радоста. Одена радоста. Повелите, слушаме. За малиот Максим, јас му посакувам да остане доследен во својата работа, во свирењето и нормално да ги освојува сите своји врвови. А ние секогаш ќе бидеме овде да ги поддржуваме овие млади таленти. Драги мои, а ние сите заеднички треба да останеме доследни и да ја чуваме нашата планета, да останеме доследни на идејата на она што живот значи. А сите знаеме дека тоа е водата. Без вода никој не може да преживее на оваа планета. Па токму на оваа тема се посветени овие неколку минути. Ајде да погледнеме. Целата вода во природата се движи во затворен циклус, што се состои од три фази – испарување, кондензација, паѓање и собирање. Испарување има кога сончевата топлина ги загрева водните површини, почвата и вегетацијата и ги претвора во водна пареја. Водна пареја се создава при дишење и потење на живите суштества. Во повисоките слоеви на атмосферата, студениот воздух ја кондензира водата, собрана во облаците. Тој процес се нарекува кондензација. До паѓање доаѓа кога кондензираната вода, споена во ситни капки, прави големи капки што паѓаат на земјата во форма на дожд, град или снег. Кога водата ќе се врати на земјата, еден дел се впива во земјата, а друг дел испарува и се влева во реките, езерата или во морињата. Тоа е процес на собирање. Потоа циклусот се повторува. Откриеме што ни имаат подготвено овие наши денешни гости. Јас би сакала на почетокот да ве запрашам како вие се грижите за нашата животна средина. Во вашето училиште претпоставувам имате многу еколошки акции, така? Рециклирате хартија? Дали садите дрва? Ние во нашето училиште се грижиме за животната средина. Така што учествуваме во еколошки акции, собирање ѓубре, штедиме вода и електрична енергија. Па браво, така треба. Сите треба да се водиме по овој пример. А јас на почеток да ве представам, значи ова беше Виктор, а до него се Стефан, Трајче, Митко, Димитар, Матеј, Јован, Лазе и Ѓорги. Ајде уште еден аплуз за нив.
А што имаат подготвено, со што ќе ни се представат, ќе ни открие кој? Како се викаш? Виктор Ѓорев. Така? Што, со што ќе ни се представите? Ние ќе се представиме со со рециталот Боите на есен. Само за овој рецитал не подготвија на наставничките Александра и Спасијка. Одлично. Еден поздрав до наставничките, а ние ве слушаме. Есен е, ни доцна, ни рана, зашто не паднала првата слана? По гранките на дрвета овошни се уште плодови висат. Едни жолти, други црвени, но сите опојно мирисаат. Леле, ама си жолта, едно јаблоко на дујнете и рече, сигурно си болна, од гранката чирам ќе паднеш до вечер. Јас болна? Дујнята навредено врати. И потешка сум и поздрава само тебе барем десетина пати. Поцрвена од мене гледам, ти си мно бојта не одредува кој колку на дрвото ќе виси. Една крушка кантарушка насен што зрее. Чу што зборуваат, па почна да се смее. Во животот ти им рече, ништо вечно не е. Сао сонцето за сите нас под еднакво грее. Но секое годишно време своја боја има. Зелената е на пролета, жолтата е на есента, а бело се е во зима. Бојата пак на лето, на ништо друго слична не е. Речи си, не се ни гледа, а сите топло не грее. Во тој миг котука, три дечња мина, леле зрели се, извика и сите три ги скина. Браво, браво за овие млади актери. Со овој рецитал еве не подсетија со Боите на есента и ние донесоа есента во студио. А исто така, јас сум во оваа креативна работилница на овие млади креативци кои што имаат изработено преубави креации и токму инспирирани од есента. Па еве да си почнеме со ред да видиме што имаат направено. Овде е кого? Диме Димов. Така, Диме го имам. Може да си седнеш слободно. Еве вака јас ќе ти помогнам, ќе ја покажам твојата изработка што имаме овде. Што е ова? Може да остане таа. Имаме есенски плодови, така? Ова е чинија со есенски плодови, костени, ореви, семки и лешници. Така. Предпоставувам, ова може да ја краси сечија домакинска трпеза. Еве интересна изработка за тоа како може да ја вклучиме нашата инспирација и да направиме нешто многу убаво. Ова, овде имаме една рамка. Дали ти ја направи? Со малку со помош на мајка ми. Така. Мајка ми со лепакото, јас ги редев на... Да, а ти ногаше ред како да ги ставиме овие прекрасни, интересни нешта. Добро. Кажи ми, дали може би ќе ја подариш некому или еве си ја чуваш за самиот себе си? За самиот себе си. Да? Еве така. Која ќе завршиш, која делиње си сега? Трето еден. Така, која ќе завршиш, предпоставувам секогаш на крајот од учебната година се фотографирате, па може слободно си ставиш една своја фотографија. Одлично. Одиме понатаму, овде е кого? Како се викаш? Христијан. Христијан. Христијан има направена една многу интересна изработка. Еве, јас морам вака да ја кренам за да ја погледнат сите. Кажи ми што има внатре. Внатре има костени. Добро. И дуња, добро. И бачка и мигдал. Да. И ова претпоставуваме некоја кошница за овошје, еве. Интересна изработка од десента. Од каде ти дојде идејата? Дали сам се сети или пак можеби некој ти кажа? Не. Сам се сети? Или можеби погледна од интернет некоја видео па се сети како да ја направиш вака интересна? Навистина сум многу воодушевена. Одлично. Одиме понатаму. Овде имаме една есенска градина. Кој е овде? Петар. Јас сум Петар Стосик. Да, Петар има направено една есенска градина. Погледнете колку убаво изгледа. Навистина, вистинска есенска градина, значи имаме трвја, имаме кошници, овошје. Дали сам ја правеш или некого ти помагаше? Некој ми помагаше. Да, претпоставувам твоите најблиски, мама, тато, секој кој што е по дома и сака да се вклучува во вакви интересни креации. Одиме понатаму, кој е овде? Мартин Стојановски. Да, Мартин има направено едни многу интересни пингвини, погледната.
А тие се обични, какви? Кој е овој зеленчук? Модар патлиџан. Да, видете, од ваков интересен модар патлиџан, можеме да направиме интересни пингвини. Колку време ти беше потребно за да ги направиш? 15 минути. 15 минути? Навистина лесно, брзо и ефикасно. А и многу интересно. Еве сите може по дома вакви интересни пингвини да си направите и да се восхитувате. Одиме понатаму, кој е овде? Јас се викам Ѓорѓе Костадинов. Добро. Што имаш ти направено? Јас имам направено есенска слика. Да. Можеме да ја погледнеме, значи се наоѓа напред пред есенската работа. Есенски лисија. Да. Каде ги собираш овие есенски лисија во вашиот училишен двор? Овие есенски лисија ги собирав надвор. Надвор, да. Одлично. Ти помагаше некој или сам ги направи? Со мама. Со мама. Поздрав до мама. Претпоставувам дека не следи. Кој е овде? Јас се викам Драган Петровски. Така. Драган, што имаш ти направено? Украсни тегли. Тегли, украсни тегли. Погледнете колку убаво изгледаат. Може да ги користите за компот, еве за ајвар. Едни интересни детски тегли кои што навистина може да ја пробудат креацијата, па дури и кај возрастните. Навистина е интересно, ама и ова е многу убава. Што е ова? А, овде имаме есенско дрво во тегла. Сам се сети на оваа идеја? Да? Браво. Ова заслужува аплауз. Може да го поздравиме. Одиме понатаму, кој е овде? Јас се викам Петар Петковски. Така? Петар Петковски, кажи ми што направите? Есенско дрво. Еве го неговото есенско дрво. И навистина, со доказ наликувано есенско дрво, ги има сите бои на есента, жолта, портокалова. Кажи ми, дали сам се сети на оваа идеја или некој ти помогне? Дали, еве, може би на часовите по техничко или ликовно образование изработувате вакви изработки? Да? Си помагате едни со други другарчињата, може би, еве? Да. Одлично, тоа е многу убаво. Еве, доказ како треба да се другарува, но исто така да се здружиме заедно и да ги искористиме сите наши знаења и познавања за да направиме вака интересни изработки. Овде е, кого? Само се срти вака кон камерите. Како се викаш? Никола. Никола има една многу интересна изработка. Можам да кажам дека е многу уникатна. Што е ова, Никола? Шишарки со конце. Како шишарки? Со да, ама ми кажа на почетокот пред емисија многу интересно име. Дека се вика октопот со шишарки. Навистина е интересно, затоа што предпоставувам ги собираш овие шишарките и ги се сети дека можеш да ги користиш на вака интересен начин да направиш октопот. Па тоа е навистина убаво, затоа што еве досега јас искрено не сум видела ваква изработка. Одлично за тебе. Кажи ми дали беше тешко? Или не? Да или не? Биди искрен? Не. Да? Да? Добро, ама секогаш се овде нашите повозрасни да ни помага, да не подучуваат и нормално понекогаш и да ни помогнат. Без нив никако не можеме. Навистина бевте одлични, јас сум воодушевена. Останете да бидете вака креативни, да правите интересни изработки. А драги мои, разновојна и колоритна е програмата на Македонската радиотелевизија, па јас предлагам, ајде да погледнеме што има ново во следните минути. Неодамна Сдруженијето на студенти на Институтот за специјална рехабилитација и едукација организираше тридневна меѓународна конференција посветена на проблемите на лицата со попреченост. Ние присуствувавме на дел од предавањата. Морам да признаам дека она за раната интервенција ни го привлече вниманието затоа што сфативме дека тоа е процес кој што недостасува или е во зародиш во нашата земја. Што се случува со раната интервенција? Во оваа емисија разговор со професор доктор Александра Каровска-Ристовска од Институтот за специјална едукација и рехабилитација. Петиот ангел.
Креативноста на нашите гости нема крај. А да ве подсетам за оние кои што може би подоцна се вклучувате дека денеска другаруваме со Основно општинско училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. А есента во вистински дела ја претворија и младите Петар и Леон, кои што некако есента ни е инспирација во целото студио. Тие направија нивни цртежи, може сега да ги погледнеме. Овде е Леон, така беше? Да. Добро. А, Леон, што нацрта ти? Не, Петар. Ти си Петар, о, извини. Добро, Петар, што нацрта ти? Јас нацртав есенско дрво. Така. Во која техника ја користеш? Гледам дека си користел водени бои. Дали е лесно да се црта со водени бои? Да? Не. Па да, некој велат да, некој велат не, но кога си, кога учиш може да се усовршуваш, така е, нели? Од кога знаеш, сакаш да црташ? Јас цртам од кога знам за себе. Од најмалиноза. Браво. Одлично, тоа заслужува аплоз. Продолжи да црташ и понатаму. А овде е Леон. Така? Леон, што нацрта? Јас нацртав есенски плодови. Така, убави, есенски плодови во кошница. Може би беше инспирирано на твоите другарчиња кои што вака овде ги правеа, уш есенските кошници, а ти успеа да ги нацрташ. Навистина, многу убаво и интересно. А, како што велат, убавината на секојдневието и нема крај, а токму од оваа убавина на секојдневието се инспирирал и американскиот сликар Джим Дейли, кој што велел дека во животот имаме премногу грижи и проблеми. Но секогаш убаво е да се посветуваме на она поубавата на природата, на нашите најблиски, секогаш вели дека таму ќе најдеме убави, мили и топли мотиви, да нацртаме и да создадеме нешто вредно за почит. Ајде да погледнеме. Детството е најбезгрижното и најсреќното време во животот. Време без грижи, време во кое што играта трае и трае. Детството минува, но спомените остануваат. Убавината на секојдневието. Сликарот Джим Дейли почнал да слика на 12 годишна возраст. Денес негови дела има во музејски колекции и во приватни збирки. Уметникот вели дека топлите и убави мотиви на неговите слики го осветлуваат сивилото на секојдневието, исполнето со многу грижи, а тоа, навистина, секому му е потребно. Многумина ни кажуваат што е уметност, а што не е уметност. Како тоа да се направи или да не се направи. И додава. Ако можам наблюдувачот да го поведам на патување, макар и да е сентиментално, во светот на најдобрите другари и верните пријатели, во светот на мајките кои што знаат како да не насмеат и се што не е во ред да го поправат, значи дека со моите дела успеав нешто да соопштам, да кажам, да пратам порака. Но сигурно, стигнавме и до крајот на ова наше денешно дружење. Се надевам дека уживавте и дека заедно се забавувавте со сите наши драматизации, интересни изработки, па може би и вие најдовте инспирација нешто да изработите по дома. А нашиот настав последен, кој што го имаат подготвено овие прекрасни ученици, се четврто одделение, четврто 2 и четврто 3, ке ни откријат со која наставничка се подготвувавте, кој ви помогна? Ние се подготвуваме за наставничката Маја Василева. Така? Маја Василева. Одлично, таа ви помогна. Ајде да ја поздравиме со аплоз. А вам, драги мои, се надевам дека овие прекрасни ученици ви го обоја вашиот ден со боите на есента, го направија многу повесел, пожив и посреќен. Секогаш бидете со програмата на Македонската радио телевизија, затоа што ние секогаш имаме подготвени интересни нешта кои што можете да ги слушнете и погледнете. А во ова нешто ни помогна нашите гости, ученици од Основното општинско училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Ајде насилен аплоз. Дејчи студио. Кон крајот на емисијата, ние не застануваме овде, а во тоа ми ветија и овие прекрасни ученици. Ветија дека напорно ќе работат, ќе се трудат и повторно ќе ни дојдат да гостуваат во нашава емисија.
ќе се одјавиме за крај со еден прекрасен настап, со настапот насловен како I like to move it. Може сите да се размрдаме и да танцуваме. А вам, драги мои, ви посакувам убав ден, останете ми поздравени и бидете со програмата на Македонската радио и телевизија. Се гледаме веќе утре на истото место во истото време. Имајте убав ден. Довидување. It's Mardi Gras, cause that's what life is for. And we don't party hardly, we just party hard. And not because we bored, we party cause we born apart. That's why, keep on moving. Yes, that's why, keep on moving. Yes, that's why, keep on doing, doing what I'm doing, y'all. I like the moving, moving. I like the moving, moving. I like the moving, moving. We like the moving. I like the moving, moving. She like the moving, moving. I like the moving, moving. We like the moving. I like the body, body. He like the body, body. They like the body, body. We like the body. She like to shake it, shake it. She like to shake it, shake it. He like to shake it, yeah. Somebody say yeah, yeah. Say yeah, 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 yeah. Back it up, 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 back it up. Back it up, back it up. Give me room, give me room, give me room, cause huh. We like to party, party. We like to party, party. We like to party, party. We like to party. We like to move it, move it. He like to move.